Не може да се каже дека политиката ги определува судиите, меѓутоа има навистина проблем поради тоа што во нашата земја, иако беше обврска да се реформира системот за избор на судии, тоа беше препорачано и од високата група на експерти, и во реформските приоритети една од задачите беше да се реформира овој систем на избор и назначување на судиите, меѓутоа тоа не е направено, поради што често пати слушаме и во јавноста доаѓа до избор на несоодветни кадри, непрофесионални, без интегритет, и поради тие причини нашава земја се наоѓа во таква состојба која што на некој начин го окарактеризира судството како партизирано, политизирано, и ова прашање мислам дека се однесува токму на такви состојби, што не значи дека целосно сите избори се такви, но во поголемиот број на случаи тоа беше присутно во досегашната пракса на судскиот совет, кој е надлежен орган за вршење на избор на судии.